почувани представници на медиумите, почувани граѓани. Ова влада е посветена на спроведување на реформите во образованието, кои се исклучително важни за обезбедување на квалитетен живот на младите, поттикнување и изголемување на економскиот развој и раст на севкупната наша економија. Во програмата за работа на владата ветивме дека нема да поведуваме избрзани и нефункционални проекти, туку мерките и реформите во образовниот процес ќе ги носиме преку одржување на јавни дебати со сите засегнати страни. Денеска разговараме јавно за интересите на наставниците, учениците, професорите, нивните родители. Ние како влада ги почитуваме современите европски практики, според кои основни и најважни столбови на општеството се обезбедување на инклузивно, недискриминаторско и квалитетно редовно образование за сите деца без исклучок, првенствено за учениците со посебни потреби и учениците од останатите ранливи категории. Ќе разговараме денеска за германското искуство, имплементирањето на системот на дуалното средно стручно образование, со што се обезбедува практично применливо знаење на учениците и се добива квалификуван и корисен кадар, конкурентен на домашниот пазар и на странскиот пазар на трудот. Преку Министерството за образование и наука ќе продолжиме со јакнење на стручното усовршување на сите наставници и стручните соработници за инклузивното образование. Правиме сериозни планови, мотивирањето на наставниците за новите обврски во училиштата да биде подкрепено и со поголеми плати во образованието. Потребно е да се вклучиме сите, Министерството за образование и наука, Бирото за развој на образованието, директорите, ректорите, деканите, максимално посветено и навремено да работиме на реформите во образовниот процес. Денеска ја користам исто така и можноста, по повод предстојниот државен празник 24. мај, денот кој ги славиме се словенските просветители, светите браќа Кирил и Методи, да им упатам честитка на сите просветни работници и на сите граѓани на нашата држава. Благодарам.